Четврток, 10 јули, кратки вести во 12 часот. Автопатот Кичево-Охрид, што се гради веќе 11-та година, зеде уште една жртва. Синоќа во тешка сообраќајна несреќа, што се случи на патот Охрид-Кичево во близина на селото Оровник, животот го загуби 83-годишно лице од Охрид. Незгодата се случи помеѓу Цитроен со охридски регистарски ознаки и Ауди со албански национални ознаки, управувано од 36-годишно лице од општина Боговиње. Тој и неговиот сопатник се здобиле со телесни повреди. И во овој случај, по кој знае кој пат, останува апелот за максимална внимателност на учесниците во сообраќајот и прилагодување на брзината согласно условите на патот. Во сабота, 12 јули, во манастирот Свети Климент Охридски и Свети Великомаченик Пантелеймон на Плаошник ќе се одржи наречението на новоизбраниот архиереј Дебарско-Кичевски Георги со почеток во 17 часот. Следниот ден, на 13 јули, ќе се одржи божествена литургија со хиротонија и востоличување на новиот митрополит Георгија, ќе се случува во катедралниот храм на Охридските архиепископи Света Софија со почеток во 8 часот и 30 минути. Со едногласна одлука на Светиот архиерејски синод на Македонската православна црква Охридска архиепископија, на 12 јуни игуменот Георги беше избран за митрополит на Дебарско-Кичевската епархија. Замонашен е на 27 мај годинава, а во само три последователни дена е ракоположен во иеродјакон, иеромонах и игумен, а на Иванден стана архимандрит. Националниот парк Галичица е вистинско жариште на биолошка разновидност со непроценливо национално и глобално значење, со богата фауна, како и со присуство на реликтни и ендемични видови. 13 вида од дрбетниците во паркот се сметаат за глобално загрозени, а осум имаат европско и глобално значење. Фотозамката поставена пред пештерата Свинска стрна потврдува дека паркот представува привремено живеалиште за дивата мачка, а во нејзина близина евидентирани се и мечка, срн, лисица и куна. Времето денес сончево и посвежо со мала до умерена локална облачност. Дува умерен до засилен северен ветер. Максималната температура во Охрид до 25 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.